Ето дека во Пиринска Македонија, во село Кремен, денеска во состав на Република Бугарија, да отвориме неколку теми, неколку прашања, кои се суштински, како ние да се однесуваме. Видете, ние имаме државна политика која не ги признава македонците. Има изгубено во Страсбур скоро 20-тина судски процеси против македонците. Не ги регистрира Сдруженијата во Република Бугарија. Во Сандански неофицијално 300 интелектуалци подпишале декларација да не се забрануваат македонските организации во Бугарија, дека не се против Бугарија. И сите се викани дома, со милиција, во станица. Истиот случај го имаме кога Омајлин Демпирин собра 5000 подписи. И суштински и тие луѓе се викани дома за да се регистрира партијата. Добро утро, како сте? И тие упорно продолжуваат да негираат тоа. Нема македонски јазик, нема македонци. Знаете, тој е образовен систем кој ги учи дека нема македонци. Кој ќе наполни 15-20 години, тоа е Макиавели една лага. Како може да има судски пресуди во Европа против Бугарија, од македонци во Бугарија, во Пиринска Македонија, а да нема македонци? И ние имаме таков абсурд денес, образовен систем кој ги труе. Нема македонци, няма македонци. Ете, тоа е феномен. А другиот феномен е како ти сакаш да бидеш и бугарен, и тракиец, и аспарух, тајфата кубрат, откај дојден и од таму негда. И во исто време си словен, а во исто време сакаш да бидеш и македонец. Ете, не можеш да бидеш двајца, тој е суштински момент. Тоа е, ајде да не речеме, шизофренија. Мислиш дека си некој друг и на другиот да му велиш, немаш, не постоиш. Ти можеш за себе да зборуваш. Ти се идентификуваш со некој друг. Тоа е веќе патолошки момент. Жал ми е што тоа се случува. Второ, дека нема таков јазик, нема македонски јазик. Сличен е проблемот и во Грција, во Егејска Македонија. Нема таков јазик, нема таков